Кој да открива? Каква кривична пријава? Е отворена, па затворена за пратениците кои го избраа Талаџа Фери за председател на парламентот. Зошто дежурниот јавен обвинител и основното обвинителство се оставени сами да постапуваат за настаните од крвавиот четврток? Државниот обвинител Јоевски испитува кој од неговите колеги не си ја завршил работата во истрагата за собраниските настани од 27 април. Во код и интервју со јавната обвинителка Роксанда Крстевска. Гледајте код во недела 19 часот и 15 минути.